Канал 77, директно од градски парк Школка. Еве уште еден топо поздрав од Марко и Емилија од градскиот парк во Скопје, поточно од Школка, каде се одржува оној форум на Цивика Мобилитас кој обедини на вистина една супер енергија овде во паркот. Инаку Тамара Тодевска само што ја напушти, да, фантастично, фантастична енергија исто така и таа остави само што ја напушти Школката, парче од дружењето токму со неа можете да видите веќе на нашата официјална фан страница на Facebook, бидејќи имавме еден краток пренос во живо. Да. Инаку делот повторно ќе потсетиме сите оние кои што во моментот не слушаат на 39-та фреквенција широ Македонија на радио мрежа канал 77. Во оние 208 грантистите вклучени и Медија Плюс и секако радио мрежа канал 77 ќе ги поздравиме навистина и Медија Плюс. Токму така ние на некој начин ги здружуваме силите, односно потврдуваме дека сме си пријатели, поддржувачи едни на други. Еве само ќе подобјаснам дека здружението на граѓани Медија Плюс од е доброволно, непрофитно, невладино, непартиско здружение на граѓани, формирано со слободно здружување на граѓаните заради остварување, заштита и усогласување на своите интереси и уверувања за унапредување, за разбира на граѓанското општество и локалните заедници, но и како заради вршење на дејности и активности, за потикнување на морални вредности, исто така и за зајакнување на меѓуетничките односи, како и економски развој на територијата на Македонија, но се разбира и пошироко. Освен едукација и информираност од 41 штанд денес токму на ова отворено небо во градскиот парк на Школка, ќе имаме и анимација, ќе имаме и забава, интерактивност, колку што можеме ќе обезбедиме секако едно интересно присуство на канал 77. Со нас ги имаме првите пријатели и секако посетители на овој отворен ден со Цивика Мобилитас. Дафине Дончо, пред се ми е драго што ве запознав, убава енергија и ми ги другото, што денеска имате прилика да го дадете аплазот, што кажавме за овој настан. Да, соцемна солиден настан, би требало да се одржува почесто, ни треба позитивна енергија и самото општество, едноставно да покаже дека е отворено, дека го бара тоа, некоја нова позитивна енергија што ќе не повлече напред. Дафина, препоставам нека исто ќе се согласиш. Да, мислам дека ова е одлична можност луѓето малку да се запознаат со маргинализираните групи и да се подигне свеста, значи да се прифатат тие луѓе како дел од секојдневното живење. Супер. Дали сте подготвени чисто да им понудиме забава на слушателите на канал 77, да ги предизвикаме да токму кај на на Школка? Со ем ќе имаме кратко квиз прашања, меѓу другото ќе се добијат и подарок од целата екипа на канал 77. Кое прашање да го поставиме? Ајде ти избери прашање, ја изберам подарок. Ајде да речеме, дали слушате доволно радио мрежа канал 77, колку можете во текот на денот? Секој ден. Еден од првите избори, најверојатно. На колку фреквенции се слуша канал 77 на низ Македонија? 30, 31 или 32? 32. Точен одговор, одлично, слушате, ете. Дефинитивно слушате. Сакате да се изберете подарок сами? Можете подарок да изберете да сами? Дали сте по трошење на калории и енергија или сакате да се релаксирате след нова есен која што ни предстои? Зашто? За релаксирање тогаш дефинитивно ќе ве посетува овој филден или шолјат на нас, на екипата и на овој ден со Цивика Мобилитас. Договорено? Продолжете да слушате канал 77. Канал 77, директно од градски парк Школка.